Фудбалерите од националниот тим вечно ќе паметат оваа годишнина од независноста. Тие се домаќини на едно од најголемите велесили на планетата, репрезентацијата на Шпанија. Стадионот вечерва ќе биде полн, домашната публика ќе дојде да ги бодри своите првотимци, но да им се восхитува на шпанските звезди. Никој на трибините нема да очекува победа за Македонија, па зато овој надпревар ќе биде не само празник на татковината, туку и празник за очи на публиката, која ќе има прилика да ја гледа мајсторијата на фуријата. Очекувам да Шпанија го покаже тоа што го знае. Меѓу тоа мислам дека нема да биде тоа како што ние мислиме дека ќе не наполнат, него очекувам победа на Шпанија. Меѓу тоа очекувам и многу подобри игри од Македонија, каде што после Луксембург ќе покажат на македонската јавност дека вредат многу повеќе од тоа што игра против Луксембург. Шпанија е најскапиот национален тим во Европа, а актуелниот европски поранешен светски првак на неофицијалната спортска берза се проценува на 679 милиони евра, или вредат 40 пати повеќе од македонскиот национален тим, чија вредност на пазарот се скромни 17 милиони евра. За споредба, сите фудбалери од репрезентацијата вреда три пати помалку од, например, Диего Коста, кој на пазарот котира со неверојатни 50 милиони евра. Освен Коста, кај шпанците највисоко котираат и Коке и Фабрегас. Најскап пак македонски фудбалер во моментов е Аријан Адеми, кој се проценува на 5 милиони евра. Вредноста на тимовите во пари точно ја отсликува и табелата на националните тимови во светот. Во моментов сме на 104-то место, но со уште надолен тренд, а шпанците се 11-ти, со реални очекувања за влез меѓу првите 10. Денес славиме 24 години независност. Македонската репрезентација официјално за прв пат е пријавена во ФИФА во 1994 година. За овие две децении, најголем успех сме имале во 2008 година, кога сме стасале до 46 то место на листата на ФИФА. До кога ќе бидеме аутсайдери во фудбалот и што е потребно за да имаме успех? Фудбалот е многу скап спорт. Како што мине времето, фудбалот во светски рамки станува многу скап спорт со многу големи инвестиции. Првенствено треба да имаме многу пари како држава за клубски фудбал, за да се створат тие добри играчи, добри таленти, бидејќи сите клубови веќе на страна вложуваат во своји бази, трени, кампови. Тоа е едноставно една машинерија која што го ствари играчот. Тоа тешко ќе биде во брзо време кај нас. Сега има некој напредок со Вардар и со Шкендија, меѓутоа тоа треба да тоа е еден долгорочен процес кој што ствара резултати за неколку години, така да треба трпение. За пласма на Европското првенство во Франција до година немаме никакви шанси. Останува да се надеваме на чудо и да се молиме македонската репрезентација да се избори за место на светското првенство во Русија во 2018 година. Ако не на следното, па на тоа после него.